Како што сте запознаени, од пред неколку недели ДУИ започна сеопфатен процес на консултации со членството од различните форуми, од различни нивои на партијата, меѓутоа и со наши пријатели надвор од партијата и наши пријатели од меѓународната заедница, за да дискутираме и дебатираме по однос на петте предлози кои што претседателот Ахмети ги постави како можни после резултатите од изборите на 11 декември. Дебатата беше корисна, беше конструктивна, беше добронамерна за да се донесе најдобрата и најздравата одлука за сите граѓани на Република Македонија. Од последните состаноци на претседателството на партијата, во кои што беа присутни и новите пратеници, тоа што унанимно, едногласно заклучивме и одлучивме е дека таа дебата не може денеска да биде исцрпена и дека немаме доволно аргументи да се определиме за било која од петте опции кои што беа ставени како предмет на дебата. Така да останува во наредните денови да продолжиме по однос на оваа аргументација, за да може да ја исцрпиме дебатата и за да може одлуката да биде што покорисна за граѓаните на Република Македонија. Остануваат сите опции отворени.